преку медиумите постојано слушаме за тоа дека треба кога ќе бидеме надвор да се заштитиме од разни временски прилики и неприлики. Најмногу е актуелно сонцето. УВ заштитата или заштитата од ултравиолетовите зрачења е актуелна, речиси секое лето, и веќе и малите деца знаат што е тоа. Но за престој во природа чинам дека секому е добре дојдена, како и на мене, едукација за тоа што да одбере во кој дел од годината, а и во кој дел од пределот каде што престојува. Впрочем, современата технологија овозможува технолошки научни откритија кои што овозможуваат на дизајнерите да прават не само модерна, туку и современа, значи го разграничуваме модерното од современото, современа облека, обувки, опрема за престој во природа. Современа, тоа значи да биде и модерна и практична. За цел имаме едукативно да посочиме што би требало да избереме за она што го посакуваме да го оствариме при нашиот престој во природата. За таа цел, тука сме заедно со нашиот соработник, долгогодишен би рекле, значи веќе десетина години соработуваме, што на терен, на риболовните патеки, што покрај патеките, господинот Пројан Тодоровски. Господине Тодоровски, чинам дека треба да тргнеме од мене, да ме едуцирате мене, како ловец и риболовец, што да одберам при престојот во природа, да тргнеме од простум, од она, првим се спремаме со облека. Која облека да одбереме? Со тоа што ве молам, посочете ги и англиските називи на материјалите што се употребуваат за облека и обувки, и да ги преведеме, бидејќи на етикетите ги пишува странските називи на тие современи технологии. Па вака, нашиот народ при избор на облека, било дали е за престој за природа или воопшто избор на облека, најмногу обрнува внимание таа да биде брендирана, односно да припаѓа на некој од познатите светски брендови. Без тоа да обрне внимание какви се, каков е квалитетот и перформансите на таа облека. Значи, првенствено, брендот ни гарантира квалитет. Па, луѓето мислат дека со автоматски со брендираната облека е гарантиран квалитетот, што ја не би се сложил, бидејќи и производителите на познатите светски брендови имаат толку широка гама на производи, што они имаат од најнизок квалитет до врвен квалитет. Значи, добро, значи не секогаш, погледна, вие ако купите некое звучно име, имате гаранција дека тоа е соодветно и многу квалитетно. И самите компании произведуваат мощни широк спектар на производи. Затоа е многу важно при избор на облека за престој во природа да обрнете внимание за што е наменета и што се состои таа. Конкретно ќе ви кажам. Облеката за престој во природа каде што имаме зголемена физичка активност, значи треба пред се да има една така наречена дишливост или breathability и водоотпорност, waterproofness и windproofness. Значи тоа, тие се прекинам за момент. Значи мора да разграничиме дали ние ќе одиме на пешки, ќе се движиме нонстоп, дали ќе се движиме и ќе стоиме подолго време, значи комбинирано движење и стоење, дали тоа ќе биде во еден ден или повеќе денови. Така, јасно. Така да видите, значи, вам, ако едноставно изледете на една тура, кратка тура, прошетка по природата, и не сте соодветно облечени, да речеме, ќе пројдете. Можете и да накисните, можете да се испотите, но доколку тргнете на една посериозна планинска повеќедневна тура или пак на некој лов, тогаш е многу пожелно да соодветно се облечете. Или ако сме оддалечени од урбаните средини, или патните правци се такви да при отежнати временски услови не може да се вратиме брзо до автомобилот или до првото населено место, треба да бидеме соодветно опремени. Чинам, абсолютно, тоа се случи на некои планинари. Видете, на некои луѓе кои што тргнаа неспремни во природа, и при светол природата ден, знае тешко да казнува. Значи, вие ако одите и нашите планини, кои се некаде измеѓу 2000 и 3000 метри,
može da, da nastane momentalna, dori i letni, vojesenski ili proletni uslovi, golema promjena na vremenskite uslovi, kada što vije možete da rečeme da jednostavno da nastradate. Проче може да заклучиме дека во планина може за 20 минути да се променат 4 годишни времења. Или поточно кажано во пролет да се врати зимата повторно или на есен да дојде порано. Најбитно се е обувките во било кои услови да останат суви. Значи кој материјал значи се потребува? А во изработката на обувките на гледачите им е најдобро познат Горетексот, кој е еден малце веќе со години употребуван постар патент. Да, веќе се и, да, веќе доста луѓе. Други, да, и постат, обувки и Симпатекс, облека се Симпатекс. PTX мембрана. Тоа се сите, сите тие се мембрани кои овозможуваат потењето на ногата да излегува надвор, значи никогаш так не можете вие да ја навлажните да вашето стапало, вашите нозе да ги да бидат мокри. Секогаш се суви, а не даваат водата да влезе внатре. Значи тоа е еден главен предуслов, бидејќи, знаете, однозите тргнува се. Така. За да останете суви како, како и здрави. Како велат во војска, чизмата ја чува главата. Ја чува главата, така. Значи тука при избор на обувки не треба луѓето да прават компромис. На нашиот пазар случай, се појавуваат. Како ќе се познае оригиналот од фалсификатот? Може ли или мора да се гледа брендот, па, но, тоа декларацијата? Многу е битно и кој е производител и кој стои зад името на чевлата, да речем. На нашиот пазар многу пати се појавувале, да речем, фалсификувани брендови со на кои што пишува дека е чевел од Горетекс, а не бил Горетекс. Значи, битно е да се гледа производителот и се разбира дека и самата цена одлучува. Но значи, сепак, кога сме зборувале со едни наши пријатели кои што беа од една мисија во Македонија од странство, дури од тие се зачудија дека ефтини се цените во Македонија. Апсолутно. Ние, овдека на овој пазар, не можеме нити да ги постигнеме, да речемо, ние маржи кои што постојат во странство, и принудени сме, за да имаме поголем круг на купци, да даваме по пониски цени. За облеката, што би рекле? За облеката, во разни видови на физички активности, постојат разни видови на облека. За едно пешачење, да речеме сега, во редно во планина, развилени се нови технологии, да речеме како што се УВ заштитните кошули, да, тоа е многу скочгардот, кулдрај. Скочгардот е, ја прави тканината да биде лесна. Значи, вие буквално не чувствувате тежина од таа тканина. При мала влажност, при, да речемо, ние мали летни дождови, вие може буквално да го истресете материјалот од себе, а цело време дозволува вашето потење да излегува надвор. Значи, таа е во еден правец према надвор пропуслива, према внатре не пропуслива. За велосипедистите, маунтен байкерите, има материјали многу познати како, да речам, виндблокери, познате виндстоперот материјалот, каде што он се движи со голема брзина и он би настинал евентуално доколку тој материјал пробивен. Уште за маунт байкерите, односно возачите на велосипеди во планина, да измислат, односно измислен е за војската тој материјал што се стврднува при удар, односно при паѓање. При паѓање. Уште тоа недостасува, нели да? Така се измисли. Да. Дали облеката се градира како на пример шаторите или вреките за една сезона, две сезони се градира на тој начин? Сега веќе задираме во малце посериозни работи, како што се би избор на заштитните јакни. Да. Кај јакните вие имате јакни за 4 сезони, за 3 сезони, за летна сезона, сите тие се заштитени со мембрана. Или се дволаминатни, троламинатни, полиламинатни. Так. Просто ќе се зачудите ако видите една јакна која што е наменета за на големи надморски висини, а е толку лесна и тенка што веројатно не би се осудиле да тргнете некаде со неа доколку немате претходно искуство. Велите дека и комарец ќе ја пробие. Да.
просто не верувате дека тоа може да ве заштити. Но технологијата е толку отиде на напред, со една таква тенка ламинатна, комбинирана, да речеме, со една флис испод неа, тие најчесто ги викаат 2-in-1, 2-во-1, вие можете да речеме сега да тргнете и на Монблан. Така да, која веќе во кајакните, исто постојат многу типови на мембрани, повторно се јавува познати од Горетекс, па аква блок, повторно ПТХ мембрана. Тие се настанати после Горетекс. Тие се најчесто се развиени од јапонската индустрија. Во однос сега на она опрема што ја велиме за повеќе дневен престој во природата, значи тука се камперската опрема практично доаѓа или планинарско камперската, шатори, вреки за спиење, тие се основни работи за да може да обстанеме. Тие вреките и шаторите се со се применуваат како во кампирањето, значи во на оној престој семејен, да речам, во природа, во камп летување. Тие шаторите исто така може да се поделат во неколку групи по истиот принцип кој веќе го спомнавме. 4 сезонски, 3 сезонски шатори фамилијарни наменети за летување и они обични за трекинг, байкинг. Постои категорија на шатори кои во да речеме кај производителот Ферино се означени како хайлап, тоа се екстремни шатори кои се наменети за експедиција. И они прават повеќе видови на шатори кои се наменети за експедиција. Со такви шатори многу пати одено на К2, на Монтеверест и така. Тие се составени од повеќе исто слојни, повеќе ламинати, од кои што е, што е парадоксално, таков шатор можете во зимски слој да го гледате со едно примуче. Затоа што има страшна рефлексија во внатрешноста, истиот е исто така дишлив, но дава повеќе видна заштита од надворешните услови. Екстремни услови. Да, потоа доаѓа три сезонските, да ја задржи. Да, три сезонските шатори, кои што ги користат риболовците, нашите пријатели, тоа се со, речеме, тие се наменети за голема влажност, значи за врнежливи денови. Може да ги именуваме крапски шатори? Па е, не ги, крапски. Крапчиите најмногу ги користат. Исто и кај шаторите, водоотпорността и дишливоста е мерлива единица. Значи, тие одат до 15.000 милиметри водоотпорност, тоа значи 15.000 милиметри воден столб, доколку врши на него притисок, не пропушта. Тоа се оние екстремните. Оваа година, да речем, се појавуваат и материјали кои имаат и до 20.000 милиметри водоотпорност, а дишливоста пак се мери во грами на метар квадратен. Значи, дишливоста би била некаде околу 10 до 15.000 грама на метар квадратен, да речем, ткаенина на шаторот. А исто така таа дишливост е мерлива и кај оние и кај облеката која зборуваат. Така да, значи и при изборот на шатор, луѓето треба да знаат за што им е потребен, дали со него едноставно ќе летуваат на некое морско крајбрежје кое што е тивко, или ќе одат во малце поекстремни услови каде што може да бидат одувани. Да, треба значи според буквално како што и нагласивме на почетокот на нашиот разговор, да се знае каде се оди, во кој дел и колку време се престоја, во кое годишно, и во кое годишно време. И евентуално екстремни услови кои можат онаму кај што одиме да настанат. Да, ненадејно да се промени времето и временските услови. И тоа нормално резултира со справување со ситуацијата. Така. Ако се нема добра опрема, не може ни да се справи. Сериозните вреќи за спиење на нив пишува која е температурата во која што вие ќе бидете комфорен, да речеме некаде од 10 до 18 се надворешната температура. Се чувствувате комфорен во неа, под 10 степени ознаката е со црвено, значи екстремно ќе ви застудува некои 3-4 степени под таа температура или ќе ви биде жешко над таа температура. Потоа доаѓа она недозволено, каде што вие не смеете да одите под таа или над таа температура. На тој начин, чинам и производителот се заштитува, евентуално, од плакање големи суми за осигурување. Сакав да спомнам, екстремните
речи кои ги употребуваат планинарите, алпинистите, одат некаде до минус 30-40 степени, тие се сериозно направени, тие можат да послужат и како заштита, доколку дојде планинарот во некоја наприлика, он може да остане во таа вреќа подолго време, а исто така има и специјални фолии кои спречуваат оддавање на топлината на таа вреќа. И да он да остане во таа вреќа се до доаѓањето на спасувачката екипа. Така. Али најбитно се каже, значи, луѓето кои што купуваат вреќа за спиење, за престој, па мака тоа нека биде, да речеме, во овие денови многу популарен фестивал, а треба прво да се распрашаат колку можат да бидат ноќните температури таму и дали нив им треба неки нечини и многу топло да биде. Така, сигурно, да. И тоа си има последици. Така. Прекумерно потење, развивање на габички. Едноставно ќе настинат. И од потењето ќе настина, така, има прекрасна врека, која што само може да ја употреба на минус 30. Да. А не на плюс 45, односно ноќните температури. Не се толку, но секако се плюс 25, кога надвор ден е 45. Го заокруживме нашиот разговор, значи, кога дојдовме до вреќите, е сега, изборот на камп опрема зависи од тоа колку е спремен посетителот во природа да ризикува со својата тежина, така, со својата силина која ќе е лупнена на маса, или пак со карактеристиките во однос на тежината на предметите кои што ги носи во својот ранец. Значи, и тоа има... го спомнавме ранецот сега. И тежината која носи во ранец. Тежината е пред се битна, за да се избере и ранец. Апсолутно. Сега доаѓаме и до она што е може би, ајде да не кажам, најважно, многу важно. За да се пренесе сета ова опрема, треба соответен ранец. И ранците се поделени во категории. Има дейпак, значи за еден ден во природа. Потоа има за средни тури 40-50 литри. И оние големите, кои што не само планинарите, дечам, ги користат и оние глобтротери кои одат по светот, стопери. Добро, ама големите ранци ги користат, нели, сега на шега кажано, и големите ловци. И големите ловци. Кој улови да има каде да го стави, каде да ја стави дивата свиња, голема дива свиња. Така, тие отриказните. Иако најчесто тие големи ловци од Македонија на хауба ја ставаат дивата свиња, но може да се случи да мора да ја носи, така, не? Така, мислам, за да се пофалат, да, најчесто оди на хауба, али најверојатно треба и да ја стават и во ранец. И во ранец. Кога сме веќе кај ранците, така, изборот на ранци исто така треба да биде многу обмислен. Оние кои што се малце поредки кај нас, љубители на долги планински тури, тие никогаш не имаат свој ранец. Имаат еден ранец до некаде и потоа во финалното освојување на врвот носат и ранци со помали литражи. Помала литражи. Многу битно е ранецот да биде современ, да биде добро направен во смисла... Значи не модерен, современ. Современ. Најновите генерации на ранци, кои многу се разликуваат од ние класични стари ранци со метални шипки, алуминиумски, се 3D подесиви, значи во три димензии се подесиви. Вие толку можете анатомски да го прилагодите тој ранец на вашето тело, што скоро да не ја чувствувате тежината што ја носите. Затоа при изборот на ранецот е многу битно. Тука треба луѓето и добро внимание и на добрите светски брендови, бидејќи навистина ранците на оние по-добрите фирми, многу побрзо го следат развојот и секоја година внесуваат нови. Исто така и материјалот технологии... би требало да биде материјалите веќе се водоотпорни, дишливи. Секако. Тоа се најнови така наречени рипстоп материјали, кои не дозволуваат влагата апсолутно да влезе внатре и дури се обезбедени со дополнителен така наречен rain cover, кавер кој се наоѓа во долниот. Значи, rain cover, заштита од дошт. Заштита од дошт, тоа е преведен од задниот дел на ранецот излегува, тој од долниот дел на ранецот излегува. И така наречениот фронт аксес, кој што, значи, преден приот. Преден додаток? Приот. Значи, вие да може да влезете во вашиот ранец во секое време од предната страна. Ви затреба сува мајца, било што,
вие доаѓате резервни чевли, вие влегувате од предниот дел на ранецот. И многу битно е да се избрати соодветни чорапи, од соодветни материјали. Само тоа заборавите веќе во предходниот разговор. Абсолютно, веќе кај чорапите се познати така наречените кулмакс материјали, кои што... Кулмакс, тоа значи да се чувствува максимално комфортно. Да, кулмаксот е најнов материјал кој во зима е топол, во лето е ладен. Би рекол универзален материјал, кој што ја штити вашата нога од студ или од жештина, дава максимален пробив на ногата и секогаш пријатно чувство на сува нога. И истовремено, што при долго пешачење е заштита за плускавци. Така е. Тие но ако се меки, одбере добра обувка, да, без разлика дали е нова, тие материјали не создава, плускавци. Не иритира кожата, не иритира ногата. Тоа се, да кажаме, на симбиоза на многу-многу материјали од најнови технолошки достигнувања, кои што даваат максимален комфор на... Комфор и сигурност и угодност, да, за да може да биде престојот што попријатен во природата, така, и повторно да и се вратиме на природата, но опремени со она што современото општество сега ни го нуди. Нуди, така, има можност. Благодарам многу на исцрпните информации и мислам дека тоа, освен за мене и за нашата целна публика, ќе бидат корисни информации, бидејќи на тој начин овозможуваме на гледачите да дознаат нешто повеќе од општите податоци за современите материјали кои што се употребуваат за изработка на облека, обувки и опрема за престој во природа, или кажано популарно странски за аутдорс активности, активности во природа практично, од човек кој што и многу од тие материјали практично ги пробал во природата. Токму и затоа ве избравме за пробал, питнал наш соговорник, кој што пробал да спие на Мавровското езеро со летна вреќа, па заклучил дека не е лошо, не е лошо есенска или зимна да земе, бидејќи Мавров е сепак планинско езеро, нели? Да, воопшто на секоја планина вие треба максимално да пријат. Нема шега со планината. Нема. Да не откриваме повеќе анекдоти, нели? Благодарам, господине Тодоровски, за исцрпните информации уште еднаш и со двоен поздрав и бистро и со добар поглед до следното видување.